Не мислиш дека ова еден моментум што ти се случува еднашка во животот и сега мораш максимално да го искористиш, дека ако не искористиш оваа шанса, дека повторно ќе си бидеш актерка, меѓутоа ќе изгубиш шансата да го направиш тоа на светско ниво? Па добро, кога се пружаат вакви шанси, обично секој се труди да добие од тоа што е можно повеќе. И да тоест да го добие максимумот од сето тоа. Да направи што е можно повеќе контакти да може да отиде на што е можно повеќе фестивали, да направи што е можно повеќе за себе. Јас не знам дали го имам направено максимумот за мене, за Лили. Затоа што сметам дека еве ова е една шанса што ми се пружи во животот. Јас имав ретка прилика да играм главна улога на филм овде. И тоа прва. И сметам дека нашето е едно здоаѓа. Значи, не сум песимист да речам дека еве, ова е тој крај на света. Сметам дека веројатно ќе се случат некои поубави работи и дека еден филм според мене не е максимумот што можам да го постигнам. Или една представа, сметам дека со тек на време тоа ќе треба да се развие, да се надградам ја самата себе. Да можам да го збогатам целото моја резиме, да можам да се пофалам со нешто повеќе отколку еден филм. No.